работниве места, што викаат вашите информации околу број на вработени, плати и слично, нарачки? Во однос на платите има раст. Можам да ви кажам, бројките кажуваат дека има раст. Ако ја погледнеме 25-та спрема 24-та, значи тие се завршени фискални години, има раст повеќе од 6% во однос на нето платата. Е, сега многу е битно висината на платата споредено во однос на просечна нето плата исплатена во државата. Значи, имаме, правиме анализа на исплатена нето плата просечна во компаниите што работат оперативно во три зоните, со онаа што е во државната, на цело ниво, цела држава, цела Република Македонија. Таму зголемувањето е околу 4% поголемо, просечна плата 25-та. Во однос на преработувачката индустрија, бидејќи компаниите во три зоните се пред се од преработувачка индустрија, платата е некаде поголема за 25-та околу повеќе од 17%. А во однос на претходните години, како одат тие движења и дали сте задоволни како растат платите на некој начин таму, а и бројот на вработени, дали останува или се зголемува, како што Бројот на вработени согласно анализи за 25-та се околу 18.000. Тоа значи се држи некое ниво. Да, очекуваме во 26-та тоа се зголемува. Согласно новите инвестиции што треба да се реализираат. Врз база на новите инвестиции кои се во најава, така? Да.